Здраво на сите! Ова се мои рецепти и денес ќе правиме тортички со двојно чоколадо, заедно со Ана од блогот Сурово и вкусно. Да започнеме со состојките. За тестото ќе ви треба 300 грама лешници, 4 лажици овесни снегулки, 10 свежи урми, 4 лажици ленено масло, 2 лажици какао и 4 лажици вода. За кремот ќе ви треба 50 грама индиски ореви, 15 урми, 1 лажица таан, 2 лажици какао, 3 до 4 лажици кокосово масло и 6 до 8 лажици вода. За подготовка на овој рецепт користиме Делимано калап за мафини и Делимано кујнски сецко. Индиските ореви покиснете ги во вода преку ноќ. Урмите и за тестото и за кремот покиснете ги 10 минути, потоа излупете ги и извадете им ги семките. Садот со кокосовото масло ставете го во друг сад со топла вода за маслото да стане течно. Најпрво лешниците измелете ги најситно што можете. Потоа додадете ги и останатите состојки и мелете се заедно додека да стане изедначена смеса. Доколку немате сецко или машина за мелење што ќе ја собере целата смеса, може да мелете една по една од цврстите состојки, а потоа сите заедно со лененото масло, какаото и водата да ги замесите како тесто. Вака приготвената смеса ја делиме на 12 дела и ја расплескуваме во Делимано калапи за мафини, по еден дел во секој втор отвор за тортички. При полнењето на калапите со тестото формираме длапка во средината за подоцна да ја наполниме со чоколаден крем. Наполнетите калапи за мафини ставете ги во замрзнувач додека го подготвувате кремот. За подготовката на чоколадниот крем блендирајте ги заедно сите состојки. Исцедените индиски ореви, исчистените урми, таанот, какаото, јаворовиот сируп, течното кокосово масло и неколку лажици вода. По потреба додадете уште вода, една по една лажица. Кремот е готов кога текстурата ќе биде мазна и бојата ќе осветли. Земете ги калапите наполнети со тесто и во секоја тортичка полнете од чоколадниот крем за да направите врв. Извадете ги од калапите и сервирајте. Доколку не ви е доволно чоколадо, наросете ги со чоколадни трошки. Овие тортички се здрава замена за чоколадо и други чоколадни десерти кои содржат големо количество шеќери и масти. Пригответе ги и уживајте во чоколадниот вкус без нималку грижа на совест. И не заборавајте, на сите ни е потребна идеја во кујната. Затоа биди вистински пријатели, сподели!